ова издание. 680 мигранти уапсени во рации во пет компании во Мисисипи. Ефективно и брзо завршување на истрагата за рекет побара денеска председателот Стево Пендаровски. Интервју со Пол Мекарти, директор за Европа во Ири за случајот рекет. Ќе ви кажеме повеќе. Поздрав од Вашингтон. Ова е Newsflash на Гласот на Америка. Јас сум Анита Шијакова. Потрагата по подобар живот за многу мене е неизвестна. 211 мигранти се спасени досега од водите на Средоземното море. Во Мисисипи пак 680 мигранти се уапсени во рација во пет компании. Вршителот на должност, директор на Американскиот одел за внатрешна безбедност Кевин МакАленан, соопшти дека 680 мигранти се уапсени во рација во пет компании во Мисисипи. Од нив 200 имале криминални досија и ќе бидат предмет на депортација во нивните родни земји. Тој рече дека 32 од уапсените мигранти биле ослободени во рок од 1 час од притвор, додека 270 биле ослободени во рок од 1 ден. Во најголем број случаи тоа било направено за да се обезбеди грижа за нивните деца. Две француски добротворни организации извлекоа што 81 мигрант од водите кај брегот на Либија во неделата, со што бројот на спасени се искачи на 211 лица. Организациите Лекари без граници и SOS Медитеран интервенираат со помош на норвешкиот спасувачки брод Океан Викинг. Основачот на Open Arms, Оскар Камс, упати уште еден апел до европските влади за помош, особено до Италија, каде се наоѓа најблиското безбедно пристаниште. Демонстранти во Хонг Конг ги блокирале патиштата и се оглушиле на наредбите од полицијата да се растурат рано во понеделникот, откако бил употребен солзевец и заплашувачка муниција врз толпите. Има извештаи за десетици повредени во неколку дистрикти кои станале зачадени бојни полиња и каде преку ноќта ишеле експлозии и се слушале врисоци. Председателот Стево Пендаровски денеска ги критикуваше судските и обвинителските органи. Зошто во вонредна ситуација сепак решиле да одат на одмор? Ги повика веднаш да се вратат на работа. Тој потврди дека е разочаран од Катица Јанева. Владимир Мирчевски има повеќе. Ефективно и брзо завршување на истрагата за рекет. Ако има докази да се поднесат обвиненија за сите инволвирани без оглед дали се носители на јавни функции, освен правна да има и политичка одговорност, целосна подршка на обвинителството и судот. Тоа се четирите точки и барања со кои денес излезе Стево Пендаровски. Чекорот на новиот шеф на државата јавно да зборува за скандалот со СЈО и корупција на високо ниво со очигледни политички импликации следи по како што рече Пендаровски неговата и разочараноста на граѓаните од аферата и тежината на ситуацијата. Оваа тешка ситуација ја става на огромен тест правната држава, надлежните институции и сите нас, одговорните политичари. Ако надлежните правосудни органи ја истераат работата до крај, а повторувам, очекувам така да биде и никако поинако. Во тој случај, ќе докажеме дека навистина функционира системот, а тоа е најдобриот начин да се врати довербата на граѓаните и на целокупната јавност во органите на прогонот. Се споменуваат имиња на истакнати личности. Одговорност, повторувам, мора да има и по хоризонтална, и по вертикална линија. Одговорност и казни мора да следат за сите чија вина ќе се докаже без разлика дали станува збор за обвинители, членови на политички партии, бизнисмени или политичари. Никој не смее да биде над законите во оваа земја. Потврди дека е разочаран од Катица Јанева. Ги критикуваше судските и обвинителските органи зашто во вонредна ситуација сепак решиле да одат на одмор и ги повика веднаш да се вратат на работа. Скандалот што води до врвот на СЈО, според Пендаровски, во никој случај не треба да ја доведе во прашање работата на целото обвинителство. Сите досегашни истраги на СЈО, сите изведени докази не можат да бидат прогласени за невалидни по дефиниција, па дури и ако се докаже дека некои обвинители работеле спротивно на законот. Евентуалната индивидуална одговорност на еден обвинител не може да го доведе во прашање огромниот труд на целото обвинителство и сите оние докази кои се изведени во законска процедура. Иако за сега не добил такви сигнали од Брисел, шефот на државата предупреди дека има членки на Унијата кои се против проширувањето и на кои Северна Македонија не смее да им даде повод преку вакви афери или непостапување на институциите, воопшто да размислуваат дека земјата не треба да напредува во евроинтеграциите. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.
Пол Мекарти, директорот за Европа во ИРИ, вели дека специјалното јавно обвинителство е важна институција која треба да постои, но дека мора да биде политички независна. Со него разговараше Милена Ѓоргиевска. Информациите за рекет сами по себе се загрижувачки, но треба да дозволиме истрагата да продолжи понатаму за да се види што сушност е точно, а што не е. Изјави Пол Мекарти, директор за Европа во ИРИ, коментирајќи ја можната поврзаност на специјалната обвинителка Катица Јанева. Во момент ние ги имаме само овие снимки и тоа сигурно е загрижувачки. САД, особено Меѓународниот републикански институт, водат голема грижа за институционална транспарентност и силно судство. Истрагата треба да биде завршена за да може да донесеме заклучок. Мекарти вели дека опозицијата треба да почека додека да се заврши истрагата пред да донесува какви било заклучоци. Важно е да биде конструктивна, а американските пријатели се тука за да ја подсетат на тоа, рече тој. Според него, специјалното јавно обвинителство е важна институција која треба да постои, независно како ќе биде организирана. Но оти мора да биде политички независна, ако сака да обстане. Апсолутно е необходно. Потребна е политичка волја и треба уште да се работи за да се дојде до ситуација кога ќе има политички независна институција, што ќе ги истражува овие случаи. Овој случај сигурно може да се одрази врз датумот за пристапните преговори со Европската Унија. Ако се земе предвид дека веќе постојат одредени потешкоти во таа насока, вели Мекарти. Ова не помага. Треба да се заклучи истрагата брзо за да може да оди натаму и да се стабилизира ситуацијата. Политичката динамика во Европа сега малку е загрижувачка, но она што е важно е Северна Македонија да се фокусира да ги исполни целите необходни за ЕУ интеграцијата. Тој е оптимист за членството на државата во НАТО и поддршката од САД на тој пат. Сепак, вели тој, евентуалното членство нема да го спречи Кремљ да влијае во регионот. Порача кревање на свеста на граѓаните за природата на лажните вести и нивното влијание, истакнувајќи дека е особено значајно истовремено да се почитуваат слободата на говорот и слободата на печатот. That's what the people of North Macedonia want. По двете неодамнешни масовни престрелки во кои 31 лице го загубија животот, прашање е како да се стави крај на масакрите. Решенија се бараат и преку истражување на говорот на омраза на интернет. Майко Саливен известува од Лос Анджелес. Додека многумина им одаваат последна почит на жртвите од Елпасо, Тексас и Дейтон, Охајо, Центарот Симон Визентал, еврејска организација за човекови права, го проучува говорот на омраза преку интернет. Истражувачите за тоа користат компјутерска игра со анимиран крематориум за евреи или страници каде некои од корисниците ги одобруваат злосторствата од омраза кон евреите, имигрантите, афроамериканците и муслиманите. Ако се имигранти во Тексас, како што беше неодамна, ако е друга заедница, како што е сомалиската заедница, тие се флексибилни. Во центарот има музеј на толеранција. Таму се изложени фотографии од жртвите и преживеаните, а не од белите супремацисти или расисти кои ги напаѓаат. Убиците најчесто се инспирираат од содржини на интернет. Напаѓачот во Ел Пасо објави онлайн манифест, кој беше прифатен од оние кои шират расистичка омраза. Манифестот се појави на веб страница на која екстремистите објавија три неодамнешни масовни пукања. Техничките провајдери престанаа да ја поддржуваат страницата. Председателот Трамп излезе со осуда. Неговиот говор во смисла на негирање на белата надмоќ беше добредојден. Дали тој ќе биде повнимателен со пораките на Твитер? Од центарот Симон Визентал вела дека и Трамп и демократите треба да ги смират тоновите. Не очекува председателска изборна сезона. Хистерично ќе се демонизираат едни со други. Ни треба примирие. Тој вели дека е потребно и социјалните медиуми да преземат поголеми мерки додека истражувачите ги оценуваат и нивните напори против говорот на омраза. Овде е прикажано и историско писмо напишано од Адолф Хитлер кога бил млад, што покажува што може да се случи кога омразата станува вирална. Ко гледавте Newsflash на гласот на Америка на македонски. Ви благодарам на вниманието. Гледајте ни утре.